Gëzim, explain. Поставување знаци за луѓето со посебни потреби кај институциите. Волонтерите од невладината организација Лоја синоќа низ градот ја спроведоа, како што велат, герила акцијата, преку која сакаат да ја подигнат свеста на граѓаните во Тетово. На голем број локации во градот, особено кај јавните институции, нема соодветна инфраструктура за лицата со посебни потреби. Волонтерите преку оваа акција потсетија на ваквите проблеми. Гледајќи ги улициве, гледајќи ги тротоариве, мислам, и гледајќи ги самите институции кои немат поставено, мислам, места кај што можат да се движат слободно и да ги завршуваат слободно луѓево со посебни потреби секојдневните работи, да кажувам, а ние гледавме дека тоа е важно за луѓево што има такви потреби. Ваквите активности се дел од проектот Тетово Трансформерс, кој подразбира голем број настани и акции кои ќе се одвиваат во текот на месец декември. Целта е да се подигне свеста на граѓаните и институциите во врска со проблемите во животната средина и секојдневното опкружување. Големиот број на вклучените волонтери ќе се обидат да воведат позитивни промени во градот преку екзибиции, акции на терен и различни видови уметност.